За вашето утрешно мени како предјадење ви предлагаме да подготвите грав со павлака. Во тенџере со вода на оган го ставаме гравот да се вари. Посолуваме и додаваме масло. Зрната сварен грав со лажица решетка ги вадиме од тенџерето. Ги ставаме во длабок сад. Потоа ги пасираме. Во тенџере на оган го ставаме путерот да се растопи. Кршиме две јајца. Ги матиме со жица за матење. Ја додаваме киселата павлака. Матиме со жицата додека јајцата и павлаката се соединат. Варените јајца пак ги сечкаме на кругови. Во керамичка тава за печење нанесуваме од растопениот путер. Во тавата нанесуваме од пасираниот грав. Врз гравот ги нанесуваме круговите јајца. Посолуваме. Нарасуваме мелен црн пипер. Додаваме зачинка Плус. Потоа во тавата ја нанесуваме павлаката со јајца. На покрупната страна од рендето во тавата го рендаме сирењето. Преливаме со млекото. Потоа во тавата го нанесуваме преостанатиот грав. Преливаме со преостанатиот растопен путер. Тавата ја ставаме во рерна. Печеме 30 минути на температура од 200 степени. Со алатка за сладолед земаме од содржината од тавата и на чинија за сервирање редиме топчиња грав со павлака, оставајќи ја средината на чинијата празна. На средината на чинијата нанесуваме топки кисела павлака. На двата краја на чинијата украсуваме со ротквички засечени во форма на цвет, листови црвен босилек и гранчиња копар. За подготовка на ова предјадење нам ни беа потребни 2 часа. Добар апетит!